Господин Блажевски, постои ли лек за девастираното јавно здравство во Македонија, односно постои ли воопшто здравствена заштита? Видете, ја значи во овие претходни 2,5 години имав можност да посетам овој неколку земји во окружувањето и неколку земји во Европската унија кон која ние тежиме. Јас, тоа е моје мислење, можам да кажам, ако после 25 години од независна држава, јас мислам, моје мислење дека компариран со земјите од Европската унија, дека Македонија, всушност, во овој момент нема организиран систем на здравствено осигурување на своите, на својата популација, дури пак можам да бидам и малку слободен да кажам дека практички не постои никаков систем. Дали сега може да се зборува дека постои некој организиран систем на хаос кој тоа го потикнува, тоа не можам да кажам, меѓутоа можам да кажам дека главни карактеристики на ова што денеска се прокламира како здравствен систем, кој мора да напоменам дека од 91 година наваму се руинира, е стихијата која владе во решавањето на проблемите на пациентите кои имате здравствени проблеми и неорганизираноста. За цето, за своите пари кои пациентите ги дават во Фондот за здравствено осигурување, тие во овој момент можам да кажам дека да искористаме на овај народна овај поговорка што вика дека тие добиваат мачка во вреќа. Значи тие воопшто не знаат што ќе добиат и решавањето на нивните проблеми е исклучиво поврзано со личен ангажман. Значи во моментот вие кога ќе излезете од матичниот доктор не можете да стигнете до наредната инстанца на лекување, а камоли да решите вашите проблеми без личен ангажман. Значи со јавување по телефон и со вклучување на пријатели, познаници и меѓу остали со дилери кои работат на шетање на пациентите од една установа до друга. Уште полошо е во тој дел цел што пациентите дополнително трошат пари и на крајот резултатите од таа ненавремена, значи здравствена заштита која ќе се искомбинират и со многу дискутабилните дискутабилниот квалитет на здравствените услуги, може се каже дека Македонија се наоѓа во една многу лоша ситуација што се несува до здравствениот систем. А уште полошо мене ми се чини што во овие 25 години не е успеано и да се постави основи за развој на систем, затоа што за да направите на функционален систем вас би треба минимум измеѓу 15 и 25 години. Значи не се постави ни основите, базата на кој би тој понатаму можел да се разви и за 20 години да почне да дава ни квалитетни резултати. Иако новата власт има многу приоритети, како реформи во судството, економијата, меѓународната позиција на Македонија. Сметате ли дека има сили и знаење за да се зафати со драстични чекори во здравството? Јас, пратејќи ги сите собитија во комплетно во македонското општество, во овој момент може да кажам дека ситуацијата во здравството е најлоша од неколку причини. Значи, верувам дека и во судството е доста лошо, меѓутоа сите тие суди и нивни помошници се наоѓаат тука некаде. Значи, за среќа на Македонија тие не се иселени надвор. Оно што се случува на здравството во Македонија во последните десетина години, како резултат на целата политика која се води 91 година, со поспор или побрзо темпо на разлагање на тој систем, е да огромен број на доктори и медицински сестри се разбен, че школа медицински кадри ја напушта Македонија, значи се рачува негде околу 600 доктори да заминале во странство. И ако се стави са на тоа, уште тие сигурно на 200 високо квалификовани професори, доктори со искуство кои заминали во приватните болници, кои ни во еден случај, повторам, ни во еден случај нема се вата во приватните, јас мислам дека здравството во Македонија не може стави како приоритет, него како ургентна состојба. Значи, новата влада, новиот министер, мора да свати дека ситуацијата во здравството не е алармантна, таа беше пред 10 години. Значи, денес не можеме да збораме за аларм, денес може само да свиреме реквием. Ние се наоѓаме во состојба на тотална дезорганизација, значи, тоа е негде, да не бидам, можеби, малку,
е скептичен, значи вие мора да почнете, ние мора да почнеме све одново за да поставиме еден современ систем на здравствено осигурување, вклучувајќи ги современите текови и комплетно новата архитектоника на здравствените системи, вклучувајќи новите методи во светот. Значи ние се наоѓаме некаде во 46-та година. Здравствениот систем, организацијата на здравството во Македонија денес е на ниво 1970 година. И новата влада, новиот министер, јас не сум голем оптимист дека ќе може многу работи да стори тука, затоа што значи најважно ќе биде политичката волја. Политичката волја е најважната работа. Мене ми се чини дека политичката волја за изменување на еден таков не систем, систем каде што царува, значи овај животната сила на тој систем, тоа е провизијата, тешко дека ќе може се смени. Значи тоа мора да се покаже на, кажем, државотворна овај свест, затоа што основата овој систем и понатаму, ова состојба понатаму ќе пропаѓа и ќе дојде до тотален колапс. Власне, вега ќе провизијата. До сега ниту еден министр не успеа да се справи со криминалните структури, како во јавното здравство, така во приватното, па дури ни со фармацевските компанији. Кој е вашиот став за... Видете, овај, како функционира македонското здравство. Тука има три важни овај дела. Прв еден дел, тоа е еден криминален софтвер, кој функционира во цела таа структура. Второ е инсуфициентен хардвер, ако имаме еден компјутерски систем, и трето е представам ревизија, овај, провизијата. Значи, државите кои излегува од минатиот социализам, значи тука може да спомниме, значи Хрватска, Србија, Македонија, Црна Гора, се разбира, тие докторите беа и медицинските работници фрлени на маргината, тие воведуваат еден интересен и тука локален криминален софтвер. Е, ќе кажам како се, во што се состои тоа. Таква работа не постои никаде во странство. Вие за своите пари кои му ги давате секој месец, иначе државата е многу ревносна во наплаќањето на придонесите за здравствено осигурување, вие мора да ги уплатите тие. Вие мора да добиете квалитетна здравствена заштита. Значи вашите здравствени проблеми мора да бидат решени на најдобар можен начин. Она што се случува во тој криминален софтвер да вие како пациент во моментот кога имате здравствен проблем, вие влегувате во еден не систем, значи на еден лавиринт во кој мора сами да се снаѓате. Државата тука воопшто не ви помага, има некои смерници, меѓутоа на повеќето од тие смерници вие ќе наидите на овај слепа улица. Во овој контекст сакам да напоменам две интересни работи. Значи во македонскиот во законот за здравствена заштита имате една категорија кај што вика пациентот има право да бира доктор, што по мене представува вистинска катастрофа. И втора работа, еден проект што беше воведен од ова последната влада, тоа беше проектот плаќање починок. Тоа се две работи кои се апсолутна грешка. Што се однесува до првиот дел кај што се зборува за проектот овај пациентот има право да избира доктор, то не се работи за тоа дали вие ќе му скратите на некој право да избира, затоа што вие плаќате пари, за вашите пари ти може да правите што сакате. Проблемот е што избирањето на доктор треба да го прши државата, затоа што вие како лаик, ако имате проблем, например, со орбетот, вие во моментот кога ќе имате таков проблем, вие треба да патувате во системот. И тој систем ќе ве носи, во зависност од тоа дали вашиот проблем е колку е комплициран, каде вие во моментот кога имате таков проблем во македонскиот така наречен систем за здравствено осигурување, вие влегувате во систем на телефони, на дилери кои ќе ве носат кај разни специјалисти, а најчесто 60% тие специјалисти немаат појма со тоа што го работат, него изнајмува други колеги во својот состав под окрилје дека тука ето се тие се некои овај роднини да се заврши таа работа во тој систем. Значи вие мора тој систем да го да го подкрепувате со разни поклони, со частења. И во овој наш систем, значи таквото бирање на доктор престава апсолутна погрешка. Значи оно ми јас кажу имав посета, кажу имав можност да видам. Во моментот вие кога ќе стигнете до институцијата која треба да го реши вашиот проблем, претпоставуваме на клиника, значи
клиниката ви одредува вас кој ќе ве оперира и кој ќе го реши вашиот проблем и тоа ќе го направи најдобриот. Значи, вашиот проблем за да се реши ќе направи најдобриот или човек што може тоа да го реши. Значи, не можете вие да бирате, а не знаете. Вие ќе налетате на дилер кој ќе во неси кај некој кој нема појма и тогаш влегувате во системот да не знаете вие што да добиете. Тоа е првата работа. Втората работа, тој е проект поученик, тоа е вистинска катастрофа. Ако ви имате состанок во петок, претпоставувам, на маса има директор на клиниката 10 случаи со тумор на мозок, тој ќе ги подели на 5 хирурзи по 2, онеи што работат тумори. Не постои во светот некој има голем учинок, некој има мал. Или што ви рекле на македонски изработено. Значи секој ќе работи она што му го дава шефот на клиниката. Ако не работите, ќе си одите дома. Не може некој да има 30 случаева недел да оперира, а друг нема. Затоа, зошто? Затоа што за овај работа 30 души кои дилат. Од сестри, од болничари, од братучи, од роднини, од колеги. Разбирате? А полото тие случаите воопшто не ги познавам, него вика други колеги да му помагаат. Значи тоа се две работи кои не може да обстанат и тоа е го подкрепува тој што реков, тој криминален софтвер. Како може да го решите тоа? Значи, основата и базата на секој систем кој го поставува државата представува лидерот. Значи, лидерот во државата, лидерот во на клиника, лидерот или водач или директор на болница. Во овој случај Македонија значи нема потенцијал за такво нешто да направи, затоа што прво, значи нашата медицинска образование на исклучително ниско ниво. Ние сме останати на 1970 година. Ако се знае дека медицинската информација застарева за 3 сати, значи тоа се може се каже ние сме век еден позади. Тоа е една страна. Друга работа е што тие што ќе бидат поставени за директори, кај нас е комплетно, значи руиниран тој процес. Тоа се партиски луѓе, значи секоја партија има одреден број на директори. Таква катастрофа, катастрофа. Такво нешто не постои во светот. Значи за секоја јавна установа се распишува јавен конкурс на конкурират кој што сака, кој што смета способен, дали ќе ги исполни условите. Условите ги поставува управниот одбор на клиниката на која треба да ги покрие овие задачи. Во управниот одбор се тројца надворешни членови кои нема појма. Имате тројца корумпирани или тотално неписмени доктори кои ќе го поддржува директор, директорот влегва таму. И се директора не му поднесува извештај на управниот одбор. Обратно, управниот одбор ги покрива проблемите на директорот. Ако видите дека директорот е тотално некомпетентен, тоа што оди во хаос. И единствена работа што него го поддржува во сето тоа, да ви можете него да му правите што сакате. Но затоа тоа има антидот, кој ќе излезе надвор, знае дека тој тендер ќе помени и од тому ќе земи пари. И со како државата може тоа да го среди? Вие кој ќе распишете, јас на пример, викам еден пример, јас би сакал да конкурирам на директор на болницата во Битола. Вие кој ќе одите таму, вие не можете да земите, а како менеджер, 1000 евро плата. Значи, јас се поставувам мојата плата, јас сметам дека за таа плата, за таја функција треба да да земам толку пари. И со државата тоа нема вас да ги исплати, пошто секако за здравството и за образованието во ниједна посткомунистичка држава нема пари. Вас ќе ви дадат 1000 евро плата, меѓутоа ќе ви дозволи да си подкраднувате од тендерите и сите се задоволни, а сето тоа оди во еден пропаст. Значи, ви имате на лоша база на која јас не сум голем оптимист дека наредната влада тоа ќе го направи, затоа што за тоа треба прво реков спрема, значи мора да имате еден хардвер кој е комплетно различен од ова што имаме и да имате политичка волја.